Ацо Шопов е основоположник на модерната македонска поезија. Неговите стихови се темели на поезијата и на градот Штип. Неговото дело треба да се почитува и негова. Од вчера вечер се одбележуваа деновите по повод раѓањето на Ацо Шопов, со прекрасна збогатена програма според протоколот за заштита од COVID-19 во рамките на Националната установа Универзитетската библиотека Гоце Делчев Штип. Денеска напладне се одржа промоција на книгата Секаде е Божја хубавина од Гоце Ристевски во чест на великанот на македонската поезија Ацо Шопов. Особена ми е чест, разбира, ми е драго што сум дел од овогодишното чествување за големиот Ацо Шопов, големиот штипски, македонски и светски литерат, автор, се разбира, и голем дипломат. Бидејќи Ацо Шопов е еден столбник, еден цврст столбник на современата македонска литература, особено на поетското творештво. И тоа е нешто што е длабоко етаблирано и во нашата наука. Вие знаете дека најобемната студија за него е всушност докторската дисертација на вашиот професор, тука Блаже Китанов, професор доктор Блаже Китанов, Животот и делото на Шопов. Станува збор, се разбира, за нова книга, објавена кон крајот на минатата година, но еве заради пеликите, ова е нејзино прво јавно представување, прва промоција. Тоа е книга што говори за духовните и материјалните вредности на Македонија и во поднасов стои есеј за Македонија и всушност некакво логичко продолжение на претходната која се викаше Дарежливост на Божјата рака. Тоа се и двата наслови извадени стихови од Константин Миладинов. Промотор на книгата е професор доктор Трајче Стојанов. Па, значи, да се работи за една книга есеи, есеи за Македонија во поднаслов. Насловот е земен од познатата поема на Миладинов, Секаде е Божја хубавина. И всушност авторот ја демонстрира познатата теза дека убавината е во окото на гледачот. Навистина, кога ќе прочитате овие есеи од Гоце, ќе видите дека тој има око за убавина и затоа од тие причини може да ја види убавината и во Еден Радовиш, и во Кратово, и во Штип. И навистина е уживање да се читаат овие есеи на Гоце и денеска ми е задоволство што ќе бидам промотор на истите. Ацо Шопов е роден на 20 декември, а организирањето на овие денови започнаа вчера и ќе траа до утре, четврток. Започнавме преко Zoom платформата, креативна книжевна работилница, на која учествуваа ученици, студенти, заедно во соработка и со Советот на млади на Општина Штип. Имавме на прекрасен настан во кој што се говореше, се твореше токму за поезијата, за значењето на Ацо Шопов. Денес вечер повторно во 19 часот има нова, каде што ќе имаме глаголење на тишината. Значи, ќе се пеат, ќе се читаат песни од неговата поезија, а со тоа кај самите млади ја пробудуваме творечката мисла, поетскиот дух го разбудуваме и со тоа го пренесуваме и споменот токму за овој великан, за понатаму да живе и тие да го учествуваат, бидејќи тој не задолжи со сето оно што го остави како едно духовно богатство. Настанот завршува со така наречената поезија на дрво, со што ќе се ставаат стихови од Ацо Шопов по дрвјата на улица Васил Главинов и се остава можност секој случаен минувач кога ќе го сврти погледот да прочита дел од неговите убави стихови.